Започна описите за праводеленчиња во училиштата од крајниот исток. Од 190 деца родени во 2010 година, делчевските училишта годинава ќе запишат едва 130 првачиња. Останатите ќе учат во училиштата во Италија, Германија, Швајцарија. Според податоците што ги добивме од Министерството за внатрешни работи, има 192 ученика кои се школски обврзници и тие се родени во 2010 година. На нашиот регион се учени, планираме да запишаме околу 70 и нешто ученика. Очекуваме дека се иселени 20 и нешто ученици. Со подрачни, во подрачните училиште во селото Цвегор имаме 6 ученика, во селото Габрово ова година нема ученик за праводеление. Според списокот од матичната служба во градот Делчево, за реонот на основното училиште Свети Климент Охридски има 59 ученика. Меѓутоа, нашето училиште ова година ќе запише 43, затоа што 16 од тие 59 се иселени во странство. И тоа претежно во Италија, во Германија, во Швајцарија и два ученика во Америка. За подрачните училишта, матичната служба има бројка од 26. Тоа се подрачните училишта во село Стамер, село Град, село Вирче, село Тработивиште и село Разловци. Меѓутоа, 10 од тие се иселени, па во овие подрачни училишта ова учебна година ќе запишеме само 16 ученика. Дечињата радосни што од септември за прв пат ќе седнат во училишните клупи. Андреа. И што ќе научиш на училиште? Да цртам, да. Да бојам, да учи бројки, букви. Ти сакаш да одиш учиш? Да. Што ќе научиш тоа? Да бројам, да пишам. Кој училиште? Во Ванче Преки. Повеќе сакаш да си играш или да учиш? Да учи. Ти кажи ми како се викаш. Марко. Што сакаш да учиш? Букви, бројки. Браво. И што ќе научиш? Букви, бројки. Браво. Ти сакаш ли да одиш учиш? Да. И што ќе научиш? Сакам да чита. Кажи ми како ја читаш? Петер. Ти што ќе научиш во училиште? Бројки. А сакаш ли да учиш? Да. Да, браво. Кажи како се зоваш? Нико. Ти што ќе научиш? Букви и бројки. Во основното општинско училиште Ванчо Китанов во Пејчево, по список од матичната служба планирани за упис се 48 првачиња, но и таму реалната бројка на запишани ученици ќе биде помал за околу 10 деца. Во основното општинско училиште Дедо Илјо Малешевски во Берово, родени деца 2010 година се 61 во градот и 36 во подрачните училишта, но и таму од училиштето очекуваат оваа бројка да биде за 20% помала поради семено иселување во Скопје и во земјите од Европа. Во основното училиште Никола Петров Русински во село Русиново, училиштето очекува да запише околу 20 првачиња.